Во рамки на одбелешувањето на неделата на грижа на стари лица, Унијата на жени при ВМРО ДПМНЕ од Крива Паланка организира заедничко дружење за дел од пенсионирките од градот. Членките на партијата ги почестија своите повозрасни сограѓанки со домашни специалитети и како што билот, минаа пријатно време во размена на мислења, ставови и искуства. Унијата на жени не за прв пат организира ваков настан, коктел и дружење со пензионерите од Крива Паланка. Ова веќе прераснува во традиција, на кој што коктел ние се дружиме, разговараме и поминуваме неколку пријатни часови. Председателката на Унијата на жени Елена Митевска-Давидовска ги истакна и континуираните заложби на владата за подобрување на животниот стандард на лицата од оваа категорија, преку низата мерки за зголемување на пензиите, како и мерките кои се однесуваат на бесплатна климатско-бањска рекреација и бесплатен туристички викенд. Најмалата пензија беше зголемена за скоро 80%, генерално пензиите беа зголемени 60%, на ниво на целата република и бањско-рекреативниот туризам беше развиен веќе 7 година. Нашите познати летувалишта може да бидат искористени од страна на пензионерите. Знаеме дека железничкиот сообраќај е бесплатен за нашите пензионери. Исто така и во град Скопје може да посетуваат театарски представи, кино представи бесплатно. Одбелешувањето на неделата на грижа на стари лица ќе трае до 27 ноември, а е со цел подигање на свест за правата на лицата од третото доба, како и за нивна поголема грижа и помош од населението.